Китаец! Снимаш? Драги гледачи, до преска бевме, тамо снимавме, па сега дойдохме овде. Чекай, има там се мува, еде, позади. Кой се мува? Тръгни се бе, дечко, снимаме. Дечко, тръгни се бе. Сега снимаме овде, па после ке отидеме он дека да пробаме да снимиме нещо. И направиме... Дечко, гледаш дека снимаме, шо е работа? Ако бе, снимайте си, шо имате? Ви сметам аз нещо? Не, не сме да шо каза си. А шо снимате, ама? Снимаме анкети нещо, не прати, я не знам шо снимаме. За вести им трябва анкети нещо. За ощо, ама? Зошо? Откайзам зошо, не прати с ове со камера, а ни сграти, шо знам шо да снимаме. Я си сметам овде, снимайте си шо. Не, да те прашаме, шо сагаш? Да. Ай, прашай, шо ке прашаш, шо ке ме прашаш? Ева, например, шо ядеш? То е убаво, за здрава храна, например. Шо ядеш? Много инвентивни, а шо е? Лайна, бе, лайна, шо ядеш? Како бе лайна? Лайна, бе, лайна. Лайна, шо да ядам, бе, шо да ядам, на прошечки штаб не доведа, лан имаше джевречина, лайна, то ядам. Шо? Како бе лайна, добра бе, сега озбилно правиме му, бе, да ти не... Па най-озбилно е погледни на телевизия, па политичари некои ядат лайна, шо остана за нас, а изкочит некои лайна да се яда лайна. Па тие кои ядат лайна, па ни обичнив народ, шо да яйме, бе. Бе, да шо да рече, не, онади оде, бе. Ни риби не ядат више, бе. Си чул некои от лайна ядане да умрит? Не. Лайна ядам, бе? Лайна, е, нека ми имат на телевизија. Кажете ме лайна, заедно со вие со политичари на телевизија, шо е, и јас ја тој едам, лайна е, ме. Шо фала е? И мена темава, ако ми шо ми текна темава, шо ја ти кажеме, бе? Не мора да ме дајте, ке видиме дали, ке видиме дали. Е, маве, тоа е, маве. Ке го режеме овој, нема да иде у монтаж, батали го, ајде. Ајде, за здрава храна ке правиме овој, добро. Господи, извинете. Правиме една мала анкета за телевизија, за навести ова, шо има анкети понекојаш, па да ве прашаме, темата е здрава храна. Како се храните вие, например, што јадете? Грахче јадаме, грахче. Кај ќе станеме сите право, јадаме грахче. За доручек граф? Да, графче си јадаме, кај ќе станеме на доручек, кај се вика там. А за ручек? За ручек грахче, грахче. И за ручек граф? Грахче, да, грахче. А на вечер за вечер шо е? На вечер јадаме грахче, па грахче сите јадаме грахче. Е, амам бе, само граф ли јадете? Еми, батко, се може, работаме, се има. Работам со камулатори, работам со пластични чешина, со всичко работам, се може, се јаде. Кажи му ти оди лајна едеше, лајна. Драй, гледа, че ја да. Лајна, тука граф јај тебе. Кажи му шо ни направиме, обличари, да сите лајна да се едало, ебате. Ајде, доста е, шо снимате овде, ебаке. Шо ни снимате овде, ајде. Драй, гледа, че... Јеби га. Сте партиска телевизија ви, ебе. И ти ке ми кажеш, бе, шо јај тебе, ебе. Ајде, ајде, тука, ми го пушчам, брата, че ми ја дајте. Ја, ти гаси камера.